Почитувани претставници на медиумите, почитувани вработени во Министерството за внатрешни работи. Темата на денешниот прес да обелодениме незаконско работење на Државната комисија за одлучување во управна постапка и постапка од работен однос во втор степен. Во изминатиот период, свесно од страна на Одделот за правни работи, судски постапки и управување со човечки ресурси, поединачно за вработените во Бирото за јавна безбедност, до Државната комисија за одлучување во управна постапка и постапка од работен однос во втор степен, се доставуваат неточни и незаконски тврдења дека распоредувањата надвор од местата на живеење на работниците се законски и се во согласност со Законот за внатрешни работи и колективниот договор на МВР. Ова е посебно при распоредувањето на работници од една во друга организациска единица надвор од местото на живеење, во спротивно со членот 107 од Законот за внатрешни работи. Бидејќи свесно и намерно Одделот за правни работи во Министерството за внатрешни работи ги прекршува одредбите од законот, сето тоа резултира со долги понатамошни постапки до Комисијата за одлучување во управна постапка и постапки од работен однос во втор степен. Конкретно, до претседателката Даница Чадиева неколку пати доставивме правосилни судски пресуди, потврдени од апелациони судови, каде е утврдено дека прекршување на постапките кои што вие ги водите како комисија и поништување на вашите решенија. Пресудите ви ги доставивме со намера дека верувавме дека во иднина правилно ќе утврдите фактичката состојба и веќе конечно ќе започнете со законското работење. Паралелно на тоа, до комисијата доставивме уредба на владата за начелата за внатрешна организација на органите на државната управа, која, ако ја разгледате правилно и детално, требаше да утврдите дека организациска единица не е само сектор за внатрешни работи, односно организациска единица е и полициска станица, полициско одделение и слично во рамките на еден исти сектор за внатрешни работи. Согласно наведеното, бараме како синдикат, конечно, комисијата доследно да го земе во предвид наведеното, да започне професионално и законски да работи во законскиот рок и покрај останатото, при решавањето на приговорите, да констатира дека сите распоредувања на работниците надвор од местото на живеење се согласно членот 113 од Законот за работни односи, како и согласно членовите 45 и 46 од колективниот договор на МВР. Но наместо правилно да ја утврдите вистинската фактичка состојба и наместо законски да ја утврдувате фактичката состојба, срамно е да признаеме дека се ставивте буквално под капа на министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски и слепо и дрско очигледно ги извршувате насоките, издавајќи при тоа решенија каде незаконски ги одбивате приговорите. Претседателке Чадиева, наместо да бидете независна комисија согласно закон, вие директно одбравте да бидете ништо друго туку партиска комисија која по нарачка решава илјадници и илјадници човечки судбини на вработените во МВР. Со вашето незаконско постапување, стотици колеги секојдневно се принудени во два правци да патуваат и по стотици километри, само заради кејфот на човек кој вие, како комисија, слепо ги извршувате неговите нарачки. Засрамете се. Забрзо доаѓа времето кога директно во оваа зграда, зградата на јавното обвинителство, ќе поднесеме пријава за штетата која со години им ја нанесувате на вработените со вашето незаконско работење. Ви благодарам.